Жители од штипска Македонка на мака, канализација им ги поплави подрумите. Таа е канализација од 53-та година. Таа е со земјани цевки. Ден низ ден тоа се батиса, затнаа се тие цевки и не оде водата. Шахтите се пуни, враќа се у подрум водата. И сега изнасаме со раци вода. Постојаните поплави на подрумите се причина за постојани нервози и главоболки на дваесетина овдешни жители. Подруми се пуни. Ега и тука подрумот, вода се фрла со кофи. Смрди, не се улева у влаз. Деца маленки имаме, 3 години внуче, не смееш да го пуштиш по степеници да улезе, да излезе. Па болест ќе фанат тие деца. Канализацијата во Македонка е градена пред повеќе од 60 години и таа не е приклучена на градската канализациона мрежа, што е причина за проблемите на овдешните жители. Ставија нова канализација, ги рекоа дека е донација, тоа си е нивна работа, нивни проблем. Меѓутоа, требало да се приклучи, друг да ја приклучи таа канализација. Донесоа решење по 4300 динара да се плаќа. Јас си плати, еве ги белешките се тука, наеднаш однесо, плати ги сите пари. Главната канализација во Македонка Исар ја изгради, но поединечните преклучоци не се направени, зашто за тоа платиле малкумина. Ова во моментов го оневозможува поставувањето на преклучоците и на оние кои платиле, зашто парцијалното преклучување е речиси невозможно. Од овие причини апелираме на жителите на местната заедница Македонка со цел побрзо приклучување на канализационата мрежа и решавање на постојните проблеми кои ги имаат, да се јават во јавното претпријатие Исар, да го регулираат надоместокот за приклучок и јавното претпријатие веднаш ќе им излезе во пресрет и ќе ги направи и изврши приклучување на секој стамбен објект. Колку оние што немаат проблем со канализацијата ќе имаат осет, за оние кои што имаат е прашање. За приклучувањето да почне, договори треба да потпишат најмалку 30% од овдешните жители.